Видете, имавме презентирање на доказен материјал кој што беше од аудио и видеозаписи. Аудиозаписите беа со одреден степен на тајност поради што беше исклучена јавноста. Меѓутоа, во поглед на видео презентираниот материјал, јавноста не беше исклучена, можеше да се види. Јас во делот на аудиозаписите, значи како докази, нема да коментирам од причина што тоа е веќе прашање во одредена фаза помеѓу обвинителството и одбраната, а јас сум полномошник на оштетеното. Меѓутоа, она што е симптоматично е тоа што го видовме на видеоматеријал. Значи, Крим техниката имала направен одреден видеоматеријал, кој што видеоматеријал во времето кога се одвиваше предметот кампања, требал да биде презентиран на истражниот судија, значи МВР го поседувала, истражниот судија морал да го евидентира како таков, предпоставено е дека го доставил до јавното обвинителство, меѓутоа тој видеоматеријал кој што сега го видовме никогаш не го виде светлото на денот. Што значи за време на одвивањето на предметот кампања не постои ниту еден запис во текот на самата постапка, уште помалку презентација на овој материјал кој што можеше од овој видеозапис да фрли сосема поинаква светлина на целиот предмет кампања за кој што господинот Бошковски беше осуден и за кој што одлежа 5 години затвор. Дали... Несватливо е како е возможно институциите на системот да го условно земено стават во бункер тој дел од доказниот материјал кој што имавме можност сега да го видиме овдека. Јас не би сакал однапред да коментирам, меѓутоа факт е дека сега обвинителството би требало да се позанимава без оглед што тој предмет е завршен во рамките значи на институциите на системот каде за таа или институциите. Значи дали е тоа во рамките на Министерството за внатрешни работи кој што овој видеоматеријал него доставил до истражниот судија, дали истражниот судија кој што постапувал по предметот тој материјал него проследил во обвинителството или пак самото обвинителство него проследило до судот и така натаму. Меѓутоа факт е дека во самиот предмет, значи во записите, во записниците и така натаму никаде не постоеше дека постои видеозапис направен од страна на Крим техника на самото лице место во предметот тортура. Бара дали покренување на постапка? Јас прво очекувам да се консултирам со мојот клиент, значи господинот Бошковски, па потоа ќе видиме кои дејствија ќе ги преземеме понатаму.